Во Белгија заканата од тероризам е подигната на највисоко ниво. Аеродромот и целиот јавен превоз е затворен. Белгискиот кризен центар ги советуваше граѓаните да останат таму каде што се наоѓаат. До персоналот на европските институции е испратен совет да останат дома или пак да не ги напуштаат работните места. Нивото на безбедноста е подигнато на сите европски аеродроми. Како што јавија белгиските медиуми, експлозиите на аеродромот Завентен одекнале во терминалот за заминување. Според видеата се гледаат скршени прозорци и чад. Аеродромот веднаш беше затворен за летови, како и железничкиот транспорт кој води кон аеродромот. Овие експлозии доаѓаат по апсењето на Сала Абдел Салам во Брисел. Тој е прво обвинет во случајот за ноемвриските напади во Париз, кога беа убиени 130 луѓе. Министерот за внатрешни работи на Белгија, Јан Јамбон, вчера изјави дека земјата е во состојба на готовност поради можна одмазда по апсењето на 26-годишниот Абдел Салам. Ние знаеме дека запирање на една ќелија може да ги поттикне другите да стапат во акција. Ние сме свесни за тоа, изјави тој за Државното радио.